Здраво на сите. Можеме да започнеме со овој вебинар. Јас сум Мартин Ѓорески и денеска ќе зборувам за вовојот во машинско учење и по-конкретно за препознавање на емоции, односно апликација на алгоритми од машинско учење за препознавање на емоции. Пред да започнеме, би ве замолил, доколку имате некакви прашања, некакви проблеми, доколку има некакви проблеми со конекцијата, било што, слободно напишете во чат, активно го следам чатот на YouTube, така да ќе се обидам да одговорам што е можно побрзо, или пак прашањето ќе биде одговорено кога ќе променам одреден контекст во презентацијата. Така да ве замолувам, бидете активни, бидејќи за мене е тешко да оценам колку се јасни концептите кои што ги објаснувам преку интернет. Во ред, значи, може да започнеме. Најпрво, неколку зборови за мене. Значи, дипломирав на факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство во Скопје во 2014 година, потоа на магистерски и еве сега и на докторски сум во Лјубљана на институтот Јозеф Стефан. Конкретно се надевам дека мојот докторат ќе заврши оваа година 2020-та. Во мојот докторат се занимавам со создавање на нови методи од машинско учење за мониторирање на психофизички состојби кај луѓето. Па од таму токму тие психички состојби се поврзани, доста поврзани со овој семинар. Па благодарението и на Brainster ќе можам да го споделам моето знаење со вас. Покрај тоа што сум докторски кандидат, исто така сум и асистент на факултетот за информатика во Лјубљана. Тука исто така би ги спомнал трите мои ментори кои се доста битни во мојата истражувачка кариера. Тоа е мојот главен ментор, професор Матијаш Гамс од ИЕС, од Институт Јозеф Стефан. Тука исто доктор Митија Луштрек, мојот коментор и мојот гост ментор, тоа е мојот брат, доцент доктор Христијан Ѓорески, кој што моментално е доцент на ФЕЙТ. Исто така, нешто што би сакал да споменам се во последните години на две овој тим кој што го спомнав и малце се разбира малце поширок тим од групата за амбиентална интелигенција на Институтот Јозеф Стефан. Сме победници на 4 интернационални надпревари во машинско учење за сензорски податоци. Тоа е една од слигите од ланската конференција Ubicom во Лондон. Во ред, значи тоа беше мал вовет за мене. Сега можеме да продолжиме со поинтересните работи. На почеток малце ќе дадам вовет за едно научно поле што се нарекува Affective Computing или афективна информатика. Affective Computing е интернационално истражувачко поле во кое што се истражуваат и развуваат системи за препознавање, интерпретација, анализа и симулирање на човечки афективни состојби. Тука само би напоменал дека моментално компјутерите или направите машините се многу далеку од тоа на вистина да чувствуваат и да ги разберат афективните состојби на човекот. Исто така се многу послаби во однос на во споредба со луѓето, како ние, како луѓето, со која точност луѓето препознаваат емоции. Така, например, на таа слика, тоа е еден софтвер од Институтот Фраунхофер, кој што може да препознае емоции врз база на видеоанализа. И можете да видите дека софтверот препознава дека јас сум среќен. Во позадина на тоа препознавање, всушто препознавање на мојата насмевка и врз база на насмевката софтверот дава предикција како аутпут дека најверојатно овој човек е среќен. Меѓутоа, доколку некој симулира лажна насмевка, тогаш повторно софтверот би рекол овој човек е среќен. Значи, со тоа би сакал да поменам дека компјутерите се далеко од вистинско разбирање на емоционалните состојби, меѓутоа работиме на тоа.
Zašto je bitno prepoznavanje na emociji, zašto je bitno ova polje affective computing? Zato što ima ogroman potencijal v mnogo sferi kada što može da se aplicira. Tukaj se opšto to zdravstvo, naprimer, zamislite si deka vojnina može da imamo emocionalno inteligentni medicinski pomoćnici namesto nekoj namesto некој смартфон во кој што ги пишувате вашите симптоми, што можете да имате и смартфон кој што ќе може да ја процени и емоционално да ја процени вашата емоционална состојба и да ви помогне. Потоа тука има апликации во мобилно здравје, така например луѓе кои што имаат проблеми со депресија, стрес, можеме да направиме апликации или системи кои што би мониторирале луѓе кои што имаат ментални проблеми и врз база на тој мониторинг би можеле да направиме да им помогнеме на тие луѓе да во потоа исто така имаме апликација за автономни возила, на пример препознавање на поспаност и расеаност. Потоа имаме апликации во виртуелна реалност, например, луѓе кои што имаат проблеми со препознавање на емоции, например, луѓе со аутизм. Мислете си дека едноставно се му ги клаваат своите научари и научарите им помагаат за тоа, точно за препознавање на емоции. Значи, тоа би било еден тип колаборација, соработка помеѓу човек и компјутер. Потоа исто така има affective computing има голема апликација и во market research. Например, замислете си илјадници луѓе како гледаат една Pepsi реклама и Pepsi за неколку секунди може да знае дали нивната реклама каква емоционална состојба нивната реклама предизвикала кај луѓето, дали одреден продукт им се допаднал или не им се допаднал. И сето тоа за неколку секунди само. Или пак во компјутерски игри, каде што знаеме дека денеска многу луѓе играат компјутерски игри, преко интернет, каде што во реал тајм говорат, значи зборуваат, комуницираат помеѓу себе и едноставно со анализа на нивниот говор можеме да значи креаторите на компјутерските игри може да дознаат во кои делови од компјутерската игра, кои делови се интересни, предизвикуваат бурни емоции кај играчите, кои делови се досадни, па би можел да ги сменат во компјутерските игри и така натаму. Значи ова се само неколку апликации на affective computing. Е сега, за да можеме да направиме компјутери кои што би препознаваат човечки емоции, најпрво треба да видиме како луѓето препознаваат, ние луѓето ги препознаваме емоциите. И овој процес на сите ни е јасен, значи ние луѓето ги користиме аудиовизуални информации, односно гледаме како луѓето пред нас се однесуваат, што зборуваат, како говорат. Тие сензорски податоци се пренесуваат во нашиот мозок, каде што нашиот мозок врз база на претходно искуство знае да препознае каков тип на емоција човекот што го гледаме и слушаме пред нас изразува. Е сега, како и многу други компјутерски области, значи и affective computing бара инспирација токму луѓето, па така сега ќе ви го доловам процесот како компјутерите ви препознавале емоции. Еден тип на препознавање емоции може да се однесува преку видео анализа, потоа може да се направи преку текст, например, има поле што се вика sentiment analysis, например, се што пишуваме на Twitter, на Facebook, има алгоритми кои што знаат да оценат каков е тонот на нашиот текст, дали е позитивен или е негативен, например. Се разбира многу тешко е откривање на сарказам, меѓутоа и на тоа се работи. Потоа исто така имаме препознавање, можеме да препознаваме емоции преку анализа на звук,
audio analiza. Potom isto tako ima interesni pristupi za prepoznavanje emocije ili na stres preko veštački nos. Naprimer, ono kada se zna deka mirisbata na našata podsušnost se menuva vrst baza na to koliko smo pod stres ili ne smo pod stres. Znači, može i takvi primjeroci. Potom imamo senzori na dopir ili taktilni senzori. Naprimer, postoje studije koji što analizираат како тоа колку тврдо типкаме на тастатура и каква е врската помеѓу типкањето и емоционалната и состојба или нивото на стрес. И еден од најбитните инпути кои што може да се користат за препознавање на афективни состојби е точно се физиолошките сигнали. Физиолошките сигнали, ќе зборувам малце подетално за физиолошки сигнали, бидејќи тоа се доста поврзани со мојата работа. И откако ќе ги добиваме сите овие сензорски информации, треба некако да се анализираат, да се направат одредени модели, одредени правила врз база на кои компјутерот ќе знае каква е ефективната состојба на човекот. И конкретно во овој случај ние користиме машинско учење или deep learning и лавок учење, за кое што исто така ќе покажам неколку примери. Ова е прегледот на мојата презентација. Пред да преминам понатаму, значи веќе зборував за affective computing, потоа малце ќе зборувам за современи сензорски уреди или така наречени wearables, кои што може секојдневно да се користат точно за апликација за различни апликации во Machine Learning и Deep Learning. Конкретно јас ќе ви прикажам за нивна апликација во Affective Computing. Ќе покажам примери како се препознава стрес, невнимателна вожња, како се препознаваат емоции преку говор, емоции преку говор и видео, и на крај на еден краток заклучок и дискусија. Ќе ви прикажам. Пред да поминам на следната група, само би одговорил на едно од прашањата тука што го имаме. Здраво, постои ли верување дека за препознавањето на емоции е доволно видео или фотоснимка, или се потребни друг тип на информации како температура на тело? Сергеј, претпоставувам тоа е вашето име. Тоа е многу интересно прашање и за жал нема краток одговор. И ние, самите луѓе, направени се студии кои што покажуваат дека луѓето многу подобро препознаваат емоции и кога слушаат и кога гледаат, значи аудиовизуелно, отколку кога само гледаат или кога само слушаат. Нали, што повеќе информации добиваме и ние како луѓе, истото важи за компјутерите, што повеќе информации добива компјутерот, толку подобро е препознавањето на емоции. Така да возможно е да се направи и од само од фото, значи само од слики претпоставувам прашањето. Меѓутоа, да, доколку имаме, како што имате напишано, доколку имаме комбинација од температура на тело, значи физиолошка информација, тогаш се разбира системот би бил многу поточен. Вред, продолжуваме понатаму. Значи сега малце ќе зборувам за wearables. Wearables се сензорски системи кои што сите се имаме сретнато со нив, најчесто во медицинските лаборатории кога одиме на некаков преглед. Претпоставувам сите од вас барем еднаш во животот мериле крвен притисок или ЕКГ. И тука би сакал да споменам две дефиниции. Најпрво, што е физиолошки сигнал? Физиолошки сигнал е било кој сигнал што е генериран од живо суштество и што може да се измери. Е сега, значи, физиолошките сензори се токму направи кои што ни даваат објективна мерка за овие физиолошки сигнали. Е сега, добрата страна и напредокот на технологијата ни овозможува
Ovозможува овие сензори, овие физиолошки сигнали, всушност да ги мериме и во, во секојдневието. Па така е тука само неколку примери за направи кои што се опремени со сензори. Например, имаме специализирани направи кои што се специализирани само за одреден тип на, на мерење и на обработка на, обработка на сигнали. Потоа имаме комерцијални направи, како што се различни фитнес тракери и смартвочи, потоа имаме паметни телефони кои што исто така се имаат голем број на сензори во нив. И исто така имаме и камери кои што може да бидат многу извор на многу богата информација, обични или топлински камери. Малце по-конкретно ќе зборувам сега за как, каков тип на сензори всушност ние се користат во Affective Computing. Еден од нај еден од најкористените сензори е брзинометар или акселерометар, кој што мере брзина, гравитација и ориентација. Десно, значи, за секој сензор имате пример направи во кој што може да се најде, потоа тука се жироскоп, потоа имаме фотоплетизмограм, то или скратено PPG. Тоа PPG е сензор кој што мери крвен волумен, а преку крвниот волумен всушност може да се, да се добие информација за срцевата активност, количина на, на кислород во крвта, крвен, може да се изводи информација и за крвен притисок и така натаму. Мој PPG сензор е всушност сензор кој што ги имаат фитнес, голем број на фитнес тракери, тоа е тие зелени диоди кои што најчесто се гледаат од, од долната страна на фитнес тракерите, кои што се носат на, на, на раката, на зглоб. Потоа имаме електрокардиограм, кој што ни дава информација за електронската активност на срцето и е малце побогат во однос на PPG сензорот, кој што спомнав предходно. Потоа исто така имаме електромиограм, тоа е сензор кој што ни дава информација за количество на мускулна активација, значи колку одредени мускули се активни, колку се напрегнати. Потоа имаме еден многу битен сензор кој што се вика electrodermal activity, кој што мери electrodermal activity, односно електричната активност на кожата или проводливост на кожа, односно информација која што ја добиваме од овој сензор е количество на потење. Друг многу интересен сензор е EEG сензор, кој што мери мозочна активација. Исто така имаме и сензори кои мерат температура на кожа или температура во простор. И на крај уште еден тип на сензор кој што е интересен сензор, кој што, кој што имам, работевме на една студија за анализа на срце, за анализа на срцева работа, се нарекува фонокардиограм и всушност е исто, всушност мери, ги мери звуците кои што ги, ги направи срцето. Сега малце ќе зборувам за, за по-конкретно за направи кои што ние ги користиме во нашите студии и каква информација добиваме од нив. Конкретно во овој случај ја имаме направата која што ја гледате во десниот долен агол, се, се нарекува емпатика. Има неколку сензори во неа, акцелерометри, температура на кожа, потење, и конкретниот случај овде што го гледаме е сензор за крвен волумен. Сензорот за крвен волумен, како што гледате на сликата, има две диоди, зелена и црвена. Едната диода дава информација и зелената за крвно пулсирање, а црвената диода дава информација за артефакти, односно за шум, доколку човекот се движи, ќе има можеме таа информација да ја добиваме токму од црвената диода. И со алгоритми за анализа на сигнали се добива сигналот кој што е на десната слика, односно PPG, односно Blood Volume Pulse. Значи, овај сигнал ни дава информации за синусоидната работа на срцето, односно кога точно срцето направило, направило отчукување. Но, пример на оваа слика, овде го имам истиот сигнал, означени се сите точки, точки од интерес кои што би можеле да дават одредена информација. Например, во оваа слика имаме
три циклуси, три на три срцеви очекувања, доколку имаме луѓе со проблеми на срцето, со анализа на овие црвени точки, дистанца помеѓу нив, време трајање, може да се откријат одредени болести. Сето тоа е убаво во теорија, како што пишува сигнал во теорија, меѓутоа во пракса најчесто се случува да имаме доста шум во овие сигнали. Пример, долу десно можете да видите дека тој сигнал воопшто не изгледа како овој сигнал во теорија што е нацртан, така што не можеме баш толку детални информации да добиеме како што се се надевале. Ова е друг сигнал што изгледа, како изгледа во теорија, тоа е сигнал за потојне или EDA. Сигналот може да се види, интересно за овој сигнал е тоа што кога има одреден, како што пишува на сликата, кога се случи одреден стимулус или одреден стресен момент, тогаш има еден период на латентност и после тоа, после таа латентност, овој сензор, односно ние, се случува одредена реакција на нашата кожа, односно нашето потење, и сето тоа може да се измери преку овој сензор. Значи, гледаме, тука имаме амплитудата на потењето, потоа има колку време поминало за да се постигне максималната амплитуда, потоа колку време е потребно за да се врати амплитудата во нормала и така натаму. Значи, идејата е тука дека колку посилен е стресорот, односно овој стимул, толку повисока би била амплитудата на овој EDR и респонс. Тоа е сето убаво, меѓутоа во пракса и овој сигнал не изгледа баш така убаво и чисто, и се кога, особено некога треба сите тие врвови на сигналот да се најдат автоматски и да се екстрактира сета таа информација која што веќе ја знаеме од физиолошки студии. Пример, еве сигнал за потење, тој зелената линија не покажува како EDA сигнал, а долу имаме сигнали кои што представува кои што се го мерат забрзувањето, односно acceleration sensors, и на пример тоа што гледате за окружено со црвено квадратче се моменти каде што субјектот, на пример, ја мрда рака, човекот ја мрда раката, и тоа може да се види дека има баш зголемен шум во сигналот. Значи, тоа се работи за кои што мораме да бидеме предпазливи. Истата појава исто така, тука има, на пример, ЕКГ сензор, повторно таму каде што има зголемено движење, имаме и зголемен шум, и овој сигнал е целосно неупотребив. Така да, само неколку заклучоци тука дека едноставно движењето предизвикува шум во кај овие носливи сензори, а од друга страна нас ни треба чисти и добри сигнали и квалитетни сигнали за точни модели во машинското учење. Па затоа секогаш пред да се искористат овие сигнали за директно како влез во модели за машинско учење, има еден многу напорен процес на преработка на сигнали, филтрирање, предвидување на outliers, детекција на outliers, комбинација на сигнали, на пример овој случај би било да се скористи сигналот од акцелерометрите, да се знае каде имаме зголемено движење, за тие сигнали едноставно да се исфрлат и да не се даваат непотребни нечисти информации за machine learning моделите. Сега само на брзина ќе ви покажам еден многу интересен начин како може да се мери под на лице од преку топлинска камера. На пример, во ова видео ќе видите еден човек
Gore se vide, se gleda, so zelene linije nos, dolu so zelena boja, gore je nos, dolu je usata, a vo sredinata je potenjeto što se nad, točno pod nosot. I su pomoć znači, na toplinska kamera, ovije crni točki vsušnost označuvat kade je temperaturata polanna, najli osnovata funkcija na potot, na potta je da ne, iz, da, da ne izladi, pa zato i tuka ima crni točki. I vrz baza na ovije crni točki može da se ekstraktira signal, da se, iz, da se dobije signal za to kako čovjek, koliko čovjek od se, se poti su tekut na vremeta. Ili isto tako mnogo drug, jedan drug primer je remote PPG sensing, ali to, na, odnosno kako vrz, so koristenje samo na znači kako su koristenje samo na kamera, možemo v sušnost da ekstraktiramo informacije za heart rate, za pulsot na, na, na čovjekot. Znači to se interesni pristupi, što se ne se kojnjeni. Во ред, значи, сега пред да поминам на повеќе информации за, как, за машинско учење, само да видам, имам едно прашање. Дали може честотата на шумот да се земе како податок? Предпоставам, мислите, дали честотата на шумот може да, ни, да биде како одрен тип на информација која што би била корисна за системот. Например, честотата може да честотата ајде доколку имате еден систем за мерење на ајде со фитнес тракер и мерење на односно доколку ви се потребни физиолошки сигнали, чисти физиолошки сигнали и забележите дека има многу зголемен шум, тогаш постои многу голема веројатност дека во тој момент човекот што го носи фитнес тракерот трча или е многу активен, значи доста многу се движи, така што да, во тој случај честотата на шумот може да речете кога човекот кога има многу шум, тогаш човекот имаме зголемена активност кај човекот. Се надевам дека тоа беше вашето прашање, Сергеј. Ако не, пишете уште малце подетално. Сега ќе преминам на машинско учење за препознавање на стрес, значи како врз база на овие на физиолошки сигнали можеме да препознаваме стрес. Пред тука само би напоменал дека имаме во главно два типа на учење, нешто што се вика класично машинско учење или тоа се диаграм првиот слој на диаграми каде што имаме инпут или во нашиот случај тоа се сензорски податоци. Потоа имаме feature engineering, односно екстракција на фичери, на обележја и feature selection или селектирање на тие обележја или фичери кои што би сметаме дека се корисни. И тие фичери потоа одат во machine learning алгоритми, пошто имаме процес на учење, на евалуација и на крај имаме output. Додека вториот тип на алгоритми се end-to-end learning алгоритми, тоа е каде што процесот на feature engineering е целосно избегнат, односно тие алгоритми можат директно да учат од, од, физио, од сигналите, значи нема потребно од, од feature engineering. Едниот и другиот пристап се интересни, едниот и другиот пристап имаат предности и недостатоци, на кои што ќе зборувам во текот на, на примерите. Да се вратиме на препознавање на стрес. Што е стресот? За да можеме да препознаваме стрес, најпрво треба да го дефинираме. Стрес е природен процес во телото, кој што ни помага да се справиме со предизвикувачки ситуации. Например, уште од камена доба луѓето мора да се справат кога, кога, диви, кога нивниот живот бил вставен во опасност. Значи, тоа е еден тип на стрес. Исто така стрес е кога имаме некој кога имаме јавни презентации, на пример, луѓето често чувствуваат стрес, во тој случај процесот на стрес всушност ни помага да бидеме пофокусирани и по и подобро да ја завршиме задачата.
Меѓутоа, проблемот со стрес е доколку сме подолго изложени на стрес, тоа имаме негативни последици, како што се главоболки, депресија, зголемен ризик од за срцеви заболувања, намален имунолошки систем, намалена отпорност на болести, зголемени флуктуации во тежината, значи се до тоа е поврзано. И затоа значи постојат се работи на тоа да на создавање на системи кои што би можеле да мониторираат стрес, едноставно како што денес имаме мобилни телефони кои што бројат колку чекори сме направиле во денот, значи се доста корисно би било кога би имали систем кој што знае колку сме биле под стрес денеска. И токму за тоа таков еден таков систем ќе зборувам тука. Како се мери стрес по медицината? Се мери со хормонска анализа, се мери хормонот кортизол по конкретно или ензимска анализа на слина, на плунка. Овој пристап е точен, меѓутоа е скап затоа што е потребна медицинска опрема, потребни се медицински специјалисти, долго трајање и не можеме баш секојдневно да го практикуваме. Од друга страна, во психологијата постојат questionnaires, прашалници, преку кои што може да се измери нивото на стрес, пример како се со прашање од типот како се чувствувате моментално, или постојат и специализирани прашалници кои што се тука наведени. Меѓутоа, не секој од нас би исполнувал прашалници секојдневно и секој сат, значи затоа со помош на со помош на машинско учење сакаме значи да добиваме информации за онлайн информации за нивото на стрес. И за да добиваме таква информација всушност се искористува fight or flight response, односно тоа е стрес процесот кој што се случува во човечкото тело кога телото е под стрес и на пример тука на оваа слика е прикажан човек и на кој што се означени кои се компонентите на fight or flight responseот. Само би ги напоменал на пример за skin, значи за кожата пишува chills and sweating, значи ова можеме да го дознаеме преку EDS сензорите, electrodermal activity сензорите, исто тука пишува heart beats faster and harder, исто и таа информација видовме дека може да се дознае преку PPG сензор и така натаму. Значи можеме некако со помош на wearables, на носливите сензори да добиваме информации за fight or flight. Откако научивме како можеме стресот да го препознаваме, да видиме сега како можеме да направиме machine learning модели за препознавање на стрес. На почеток потребни ни се означени податоци врз база на кои ќе изградиме модели за машинско учење. И затоа повикавме во лабораторија 21 учесник конкретно. Секој од нив доби по една сесија од 75 минути, каде што требаше да решаваат математички задачи под временски притисок. Значи, тоа е еден начин на предизвикување на стрес или fight or flight response. Исто така им ветивме €200, значи парична награда за мотивација. Десно на сликата гледате еден учесник во оваа студија и можете да видите на левата рака е емпатика сензорот, исто така и користевме и ЕЕГ сензор, тука се ја нема да зборувам за овие податоци, меѓутоа исто така користевме и микрофон, значи снимавме и глас. Меѓутоа конкретно и тука ќе се фокусираме на податоците од сензорот кој што е носен на раката. Имавме 4 сегменти во студијата и за секој од четирите сегменти меревме anxiety score, значи тоа колку е
колко субјекти се чувствувале нервозни или колку субјекти се чувствувале по стрес. Тоа се тие специализирани прашалници кои од психологијата кои што може да се користат во вакви студии и може да се види дека нивото на стрес, значи, пораснало со текот на со текот на оваа сесија. Тука се уште додатни информации за количеството на податоци што успеавме да го собереме. Тука на овој слайд се прикажани е прикажана една сесија од 75 минути како изгледа, значи имаме 4 сигнали: electrodermal activity, blood volume, pulse acceleration, heart rate and skin temperature, и врз база на blood volume, pulse исто така се екстрактираат дополнителни информации кои што ќе ги представам сега. А конкретно овие балончиња сега покажуваат како нивото на стрес се менувало со текот на времето на сесијата. Исто така може да се види дека експлицитно само директно од овие сигнали не можеме баш со голо око да видиме кога нивото на стрес е зголемено. Може да се види дека има зголемено потење, меѓутоа не е така експлицитно и затоа се потребни, значи, алгоритми од машинско учење, бидејќи едноставно не можеме да, како експерти не можеме да дефинираме правила со кои би препознавале стрес од овие сигнали. Значи, сега малце за методот. Ги добивме сензорските податоци. Следно е да треба да екстрактираме фичери. За екстракција на фичери најчесто се користи sliding overlapping window. Значи, најпрво се земаат, пример, се земаат 4 минути, во овој случај 4 минути од сензорските податоци, се екстрактираат некои фичери, во овој случај, во примерот имам наведено некои, во овој случај имам некои статистички фичери, значи средна вредност, стандардна девијација и така натаму. Меѓутоа обично овој тип на фичери не се многу информативни и иако помагаат малце во процесот на машинско учење, меѓутоа не се многу информативни, а многу поинформативни се фичери кои што се екстрактирани, така наречени експертски фичери. И во овој случај имаме имам пример дадено за два типа на експертски фичери. Едните се така наречени екстракција на RR интервали од blood volume pulse сигнали. Значи, на најгорната лева слика најпрво може да се биде BVP сигналот. Малце е, значи, несреден. Најпрво треба да се предпроцесира, се прави детрендинг, тоа значи средната, доколку има мин шифт во сигналот, треба да се отстрани, токму тоа е направено. Откако имаме детрендинг, следи се користи алгоритм за детекција на врвови, тоа црвените точки горе десно ни представуваат точно врвовите кои што се детектирани во сигнал. И тие врвови, всушност, се поврзани со точниот момент кога срцето чукнало во точна секунда, точна милисекунда, кога срцето направило отчукување. И анализа на овие RR сигнали, растојањето помеѓу црвените точки, се нарекува RR интервал. Анализата на овие RR интервали ни дава информација за тоа како за динамиката на срцето, е многу многу битна информација, многу важна информација. А подолу се долната слика представува skin conductance response analysis, или тоа е второ име всушност за electrodermal analysis, односно тоа е токму анализа на сигналот за потење за кое што и претходно зборував. Откако ги имаме експертните фичери, податоците се спремни за влез во модел за машинско учење. Тука на оваа слика имам, значи, после feature extraction има sample data, тоа
ќе малце поосна ќе означам што е точно тоа. Односно тоа е кога сакаме да еволуираме модел, сакаме податоците, тренинг податоците и тест податоците да бидат целосно различни и во овој тип на студии најчесто се прави leap one subject out еволација. Значи, еден субјект се зема за тест, останатите се користат за тренинг, се тренира machine learning моделот и се евалуира на субјектот што сме го тргнали за тест. И овој процес се повторува колку што имаме тест, колку што имаме скупно субјекти во податочното множество и на крајот резултатите се бара средна вредност и се знае колку добар бил моделот. Пример. Еве едноставен пример за податоци за препознавање на стрес. Например, имаме 4 features, 4 фичери или обележа, тоа е срцева варијабилност, тоа е тоа што зборува за динамиката на RR сигнали, потоа имаме потење, имаме фичери поврзани со потење, фичери поврзани со температура, имаме крвен притисок и на крај имаме лабела, односно ознака која што сакаме да ја предвидиме. И кога светот би бил вака едноставен како на оваа слика, многу лесно можеме да направиме еден модел, едноставно дрво на одлучување, decision tree, еден тип на алгоритм во машинско учење, кој што може на едноставен начин да ни каже дали има стрес. Меѓутоа, светот никогаш не е толку едноставен, нели? Па затоа потребни се алгоритми кои што автоматски би изградиле едно вакво дрво на одлучување или најмора дрво на одлучување. Значи, тоа се алгоритмите во машинско учење и се користат за автоматско градење на модели врз база на податоци. Во конкретниот случај имаме лабелирани податоци, се нарекуваат supervised learning models. Моделите може да бидат разбирливи модели, како примерот со decision tree, дрво на одлучување, може да бидат модели црна кутија, black box модели, како што е SVM или ensemble модели, кои што најчесто се точни, меѓутоа се тешко разбирливи, не се толку транспарентни. И на крајот имаме нели модели од deep learning модели, односно end-to-end learning, значи без каде што не се потребни фичери. Значи, откако ги имаме податоците средено за моделите, ги ставаме во алгоритмите за учење и сега, например, овој граф ни представува еден начин на евалуација на, односно, accuracy е точноста на моделите, колку точно предвидувале стрес. Различните бои дава се различни алгоритми кои што сме ги тестирале во овој случај, например, светло-розовиот или во случајот SVM постигнува најголема точност, значи на Y-оската е accuracy, на X-оската е колкав прозорец сме користеле за екстракција на фичери. Значи, гледате дека всушност процесот на екстракција на фичери е всушност итеративен, каде што од напред не се знае кој прозорец е однапред не се знаат баш сите параметри, него потребно е да се прави итерација. Откако сме виделе тука дека SVM е најдобар, може да се направи евалуација за тоа кој сигнал е најдобар, например, skin temperature, температура на кожа, потење, heart rate и така натаму. И во овој случај се покажало дека најчесто е најдобро или сите фичери без, или да се скористи алгоритм за feature selection. Во овој случај нема да зборувам многу за feature selection, бидејќи тоа е уште една компликација која што само би за која што сметам дека немаме доволно време да се објаснат сите детали. И сега ова што гледаме во случајот е нешто што се вика confusion matrix за крајниот модел. На од левата страна имаме која била реалната лабела, значи no stress, low stress and high stress. Имаме, значи, проблем кај што сакаме да предвидиме три нивоа на стрес, а додека колоните представуваат што нашиот модел предвидел. И со confusion matrix, значи, може да видиме кој
Кој тип на стрес со кој ниво на стрес со кое ниво на стрес најчесто нашиот модел ги меша? И тоа што е за нас беше доколку гледаме на пример само точноста на овој модел, accuracy е 73%, што некој би рекол, окей, тоа не е доволно добро, меѓу тоа исто така позитивна оцена за нас беше тоа што може да се види дека само пример 14 инстанции кои што не биле стрес се класифицирани како стрес, што е многу помалце на пример од многу помалце од многу мал процент од вкупниот нивел од вкупниот процент на нестресни инстанции. Значи имаме многу многу малце false positives. Исто така, доколку овој модел се редуцира на бинарен проблем, само no stress versus high stress, точноста се зголемува на околу 83-84%, што беше во нашиот случај доволно за да преминеме, за да го искористиме овој модел за имплементација на во еден европски проект. Значи, овие модели беа развивани во рамките на еден европски проект, каде што користевме, гледа, можете да видите, Samsung телефон и фитнес тракерот кој што се гледа е Microsoft Band. Доколку ве интересира нешто повеќе за овој систем, можете само пишете на YouTube Fit for Work и ќе ви излезе ова 5-минутно видео во кој што има интересни информации за тоа како сме искористиле токму machine learning за препознавање на активности, препознавање на стрес и препознавање на квалитет на воздух во внатре во затворена просторија за се подобри квалитетот на работната средина за постари работници во овој случај. Во ред, тоа беше препознавање на стрес. Сега пред да преминам на препознавање на невнимателно возење, малце само да видам какви прашања имате поставено. Може ли кратко објаснуваме како решивте тестот да трае 75 минути? Да, значи не решивме тестот да трае 75 минути, него ситуацијата беше таква што имахме три фази. Секоја од трите фази траеше точно по 5 минути и во секоја тие три фази по 5 минути луѓето решаваат математички задачи. За секој точен одговор времето кој што им се даваше за времето кое што им се даваше за да кое што го добива за да дадат одговор на задачата се намалуваше, така значи го зголемувавме временскиот притисок. Значи вкупниот стресен период траеше 3 сегменти по 5 минути. Потоа остатокот беше 10 до 20 минути вовет на експерименталниот сетап на луѓето, значи да му се објасни што точно мериме, како мериме и така натаму. А први остатокот, односно скрос најпочетните 20 до 30 минути беа е време кое што се користи за луѓето да се аклиматизираат на просторијата во која што се изведуваат експериментите, бидејќи многу лесно може да се добие податоци каде што ако луѓето дојдат од средина, од поладна средина во потопла, почнуваат да се подат, меѓутоа тоа воопшто не е поврзано со експерименталната процедура, па затоа е потребно и малце аклиматизација. Сергеј, се надевам тоа ви го одговори в прашањето. Следно, Игор Ристески, кои софтверски аласки ги користевте за анализа на податоците, манипулација, филтрирање? Како применувате одредени методи и алгоритми? Фала Игор за прашањето. Значи, мал технички детали доста избегнувам во овој вебинар, бидејќи немам добар осет точно со каков тип на публика зборувам и затоа се малце презентациите по-генерални. Значи, софтверски алатки главно се користи Python.
Многу од алгоритмите за екстракција на фичери, за анализа на сигнали, ги имаме развиено ние на, значи, на Институтот Јуро Штефан и јас, значи, за време на мојата магистерска и докторска теза. Али главно се користат Python и библиотеки од Python за анализа на сигнали. Кои одредени методи и алгоритми, предпоставувам методи и алгоритми од машинско учење. Значи, од класичните методи, Extreme Gradient Boosting, Random Forest, SVM, значи Ensemble методи, исто така и си игравме и со Decision Tree, за да добиваме малце представа што точно алгоритмите учат и така. Значи, однапред никогаш не се знае кој алгоритм ќе биде најдобар, меѓутоа се до тоа е моравме да експериментираме. Ако ви интересираат детално техничките работи, на крајот на презентацијава или на почетокот презентацијава го имате мојот имејл, слободно пишете ми и ќе ви пуштам научни трудови во кои што ја и моите магистерска и моментално докторската теза на која што пишувам, така да ги има сите детални натре. Следно прашање од Александар Димовски. Кој од моделите имаше најдобри резултати за accuracy, односно што означува кратенката ES? Кратенката ES е ensemble, односно тоа беше voting ensemble од неколку модели, за кои што сега точно и не се сеќавам кои беа, меѓутоа можам да ви пратам, значи, во научниот труд сигурно пишува. Кој од моделите имаше најдобар резултат? Во конкретен случај видовте дека SVM имаше најдобар резултат за accuracy. Во ред, се надевам тоа ви го одговори прашањето. Сега ќе преминам на препознавање на емоции преку говор. Тоа е уште една студија, односно не, се извинувам, препознавање на невнимателно возење. Во оваа студија ќе ви покажам како може да се комбинираат модели од класичен машин learning и end-to-end deep learning models, значи каде што не е потребна екстракција на фичери. Значи, повторно само ќе ви ја представам глобалната слика, а за сите технички детали слободно пишете ми на имејл и ќе ви ги добијате научни трудови. Сега, зошто некој би сакал да препознава невнимателно возење, значи да ви представам мотивацијата? Затоа што, како за почеток, автомобилската индустрија се стреми кон автономни возила, меѓутоа се додека да се достигне автономност левел 4, тоа е, значи, целосна автономија каде што возилата едноставно може да возат сами, без никаква човечка манипулација. До тогаш се потребно е во одредени критични моменти човекот да биде активен и да преземе контрола. Моментално се смета дека сме негде помеѓу автономноста е помеѓу левел 2 и левел 3, значи потребни се уште неколку децении до целосна автономност. И нормално за возилото, автономното возило, да биде информирано дали човекот е спремен да преземе контрола, потребно е да се следат реакциите на однесувањето на човекот. И еден од начините за кои што можеме да следиме е точно со примена на методи од affective computing. Конкретно во овој случај, сега малце ќе ви ги опишам податоците. Податоците беа од друга студија, каде што 68 волонтери возеле во контролирана средина, во симулатор за возење. И при тоа, секој од волонтерите има неколку сесии кои што ги вози, во случај Cognitive Drive, Emotional Drive, Sensory Motor Drive, Normal Drive, Relaxed Drive, Failed and Normal, and Failed and Loaded. Значи имаме 7 сесии. И при тоа, во секоја тие сесии има одредени сегменти каде што е присутен одреден тип на стресор. Или во
и типот на стресор е зависен, може да биде когнитивен стресор, тоа значи дека луѓето морале одговараат на математички задачи, на прашање и нешто такви. Сензори моторен стресор, луѓето опишувале, типкале на смартфон и нешто такво, значи нешто со моторичкиот систем. Емоционален стресор постојат, значи во психологијата постојат начини како да произвикувате емоционална реакција кај луѓето и тоа е значи тука користено и на крајот во сите за вожња каде што имаат фејлер, всушност значи откажуваат кочниците на колата и на тој начин е предизвикан стрес. Следно, тука е едно кратко видео, значи само чисто да имате представа со каков тип на сигнали работиме. Значи, ќе почнам да ги пишам сигналите од најгоре најдесно. Прво е electrodermal activity, значи потење, потоа е perinasal perspiration и тоа е исто потење, меѓутоа под носот, а electrodermal activity е мерено на дланката. Потоа имаме информација од heart rate sensor, информација од breathing rate sensor, информација од PPG sensor, тоа е исто од blood volume pulse sensor, кој што предходно го објаснував. Потоа исто така имаме информација од сензор за софтвер за препознавање на емоции, кој што дава, можете да видите neutral, joy, anger and surprise, всушност тие сигнали представуваат активацијата на точно тие емоции. И овие емоции се екстрактирани преку видеоанализа. Покрај емоционалната активација, исто така имаме аутпут од софтвер кој што се нарекува софтвер за facial activation units, значи тој тип на софтвер повторно врз база на видеоанализа може да анализира точно кои делови од лицето се активирани, на пример во овој случај имаме upper lip raiser или sharp lip puller или outer brow raiser, значи дали кои делови од лицето се активирани, значи врз база на facial activation units даваат малце погранулярна информација во споредба со пример софтвер за препознавање на емоции. И во деловите каде што имаме црвени правоаголни, тоа се периодите каде што е присутен одреден стресор. И сега ќе го пуштам видеото. И можете во одреден момент сега субјектот ќе почне да пишува пример на смартфон, ми се чини. И точно тие се моментите кои што сакаме да ги препознаеме. Потоа се враќа на нормално возење. Потоа повторно почнува да пишува на смартфон и така натаму. Значи идејата на ова студија е токму да се препознаат кога субјектите не внимаваат на возењето. Сега малце ќе зборувам за методот. Значи имаме информации од EDA, тоа е сензор за потење, perinasal EDA, heart rate, breathing rate. Потоа имаме информации од кои што се екстрактирани од frontal video, значи тоа зборував за емоционална активација, facial activation units, AUs и blood volume pulse. Слично на пристапот за стрес, најпрво имаме сегментација со sliding window. Во овој случај мислам дека користевме некои 20 до 80 секунди прозорци, експериментиравме со различна големина на прозорците, значи се екстрактираа фичери. Тука се опишани кои фичери конкретно, потоа имаме одреден тип на нормализација. Нормализацијата е секогаш потребна затоа што на пример average heart rate за еден човек може да биде 80, за друг човек може да биде 60 и точно тие разлики помеѓу различни субјекти, помеѓу различни луѓе, треба да се внимава на тие разлики. И значи така сме добили одреден број на фичери. Во овој случај имаме 458
feature или после feature selection имаме 193, пример. Меѓутоа, рековме дека постојат и end-to-end deep learning models кои што можат да ги користат да користат директно сигнали без фичери. Значи, тоа што последното квадратче што излезе, всушност е normal, се идејата ми е да представам normalized signal, значи нормализирани сигнали. И значи фичерите можат да се стават во input во класични machine learning алгоритми, а додека нормализираните сигнали можат да се искористат за end-to-end deep learning. Сега ќе прикажам идеја како може тоа да се направи. Например, еве оваа матрица ги представува сигналите како еден тип на стек, значи еден под друг, каде што на X оската ни е времето, додека на Y оската ни е, ни се сигналите, односно во овој случај матрицата е бројот на сигнали помножено со бројот на време, значи димензијата на оваа матрица. И оваа матрица може да се скористи како директен инпут во LSTMs, long short term memory neural networks, кои што се добри за учење на временската динамика, односно temporal dynamics, односно како сигналот се менува со времето. Исто така може да се искористат конволуциски невронски мрежи. Конволуциите се многу добри за автоматско отстранување, шум, учење на нови додатни репрезентации, комбинација на сигналите и така натаму. За оваа матрица ќе ви покажам пример. Потоа се користат pooling layers, кои што всушност се користат само за намалување на димензионалноста на влезните податоци и се развира, може да се направат да се направи комбинација на овие на deep learning алгоритмите, на пример ConvLSTM се комбинација од конволуции, е комбинација од конволуции и LSTM-и. Тука еден краток пример што всушност се конволуциите. На инпут, значи како инпут го имаме влезната матрица. Потоа имаме во средината тоа што е 3x3, се нарекува kernel или јадро или филтер, и точно тие коефициенти што се во јадрото е токму тоа што deep learning алгоритмите го учат автоматски, значи во нив се крие знаењето што автоматски се екстрактира од податоците. И гледате како едноставно, значи само input матрицата се множи element-wise, елемент со филтерот и на output се дава нова бројка. Значи многу едноставен концепт, меѓутоа многу моќен концепт. Конкретно во нашиот случај повторно имаме влезната матрица, значи влезната матрица, имаме малите засенети правоаголници, се всушност во нашиот случај јадрата, значи kernels. Во овој случај имаме еден јадра со димензија 1 пута 3. И значи едноставно јадрото поминува низ сигналот и на излез добиваме нова репрезентација. Потоа имаме нови јадра, новите јадра повторно поминуваат низ сигналот и добиваме нова репрезентација. И така натаму, во зависност од тоа колку јадра имаме, толку нови репрезентации ќе добиваме. Повторно овие нови репрезентации можат да се едноставно како стек да се наредат една на друга и можат да се искористат за влез во нови конволуции. Тука сега ќе ви представам пример како што всушност конволуциските невронски мрежи учат. Например, на најгорниот сигнал е влезниот сигнал кој што представува потење, како човекот се поти, во вториот граф во кој што се представени со различни бои новите
znači kako izgleda signal od posle second convolution layer u ovoj primjer imamo, znači imamo dva konvolucijski slojevi i može da se vidi znači kako ti konvolucijski slojevi suštinski učili novi reprezentaciji kako go ispeglale signal. I to je što biš interesno v ova reprezentacija je to što može da se vidi kako što prethodno objasnim da kad za potenje za electrodermal activity signal mnogo se bitni врвовите кои што ги има сигналот за потење и токму и конволуцијските невронски мрежи може да се види дека всушност ги зачувуваат врвовите информацијата за врвовите на влезниот сигнал. Тоа значи наместо нешто што ние како е наше експертско знаење всушност и автоматски е научено од страна на deep learning моделите. Откако сме ги научили овие дополнителни репрезентации, таа дополнителна репрезентација може да биде послужи како влез во LSTM сигнали, може потоа а може и директно во fully connected neural networks, исто така може да се скомбинира тука и експертски фичери во тој слој и на крајот да се предвиди тоа што сакаме да го предвидиме или во овој случај точно замор или расеаност. На овој слайд се е представена точноста, значи accuracy за секој субјект. Конкретно и овде имаме користено leave one subject out евалуација. Може да се види дека за некои субјекти, за некои луѓе системот работи многу добро, дури точност од 1, за пример за последните најдесно субјекти, а за некои субјекти системот работи по-слабо, например, 50% детекција е многу слабо. Што значи има простор за подобрување, меѓутоа за сега сме значи средната точност која што има овој пристап е околу 80%, што значи дека системот за секој 5 секунди со точност 80% знае дали човекот прати или дали е внимателен во вожњата или не. Се разбира, има тука простор за многу подобрувања и токму на тоа работиме. Сега, пред да преминам за препознавање на емоции преку говор, само да видиме, мислам, дека имаме едно прашање. Здраво Мартин од Љупчо Поповски. Здраво Мартин, при детекција на замор или расеаност кај возачот, дали си запознаен со поконкретна примена на истите кај некои производители или модели на моторни возила? Љупчо, многу интересно прашање. Јас тоа што сум запознаен е знам кои индустријски компании прават продукт за комерцијално го продаваат за детекција на замор и расеаност, тоа е Affectiva, која што е компанија од Америка и токму работи, значи целиот нивен продукт фокус е токму за детекција на замор и на расеаност, а тоа кои производители на моторни возила за сега не сум запознаен, меѓутоа доколку морам да претпоставам, би рекол дека Тесла се најблиску до овој тип на систем, бидејќи имаат доста многу сензори внатре во возилото и токму тие сензори можат да овозможат нешто такво, значи детекција на замор и расеаност. Добро, сега на кратко ќе зборувам за препознавање на емоции преку говор. Пред да почнам, би ја покажала ова книга Computational Paralinguistics, која што е од професор Бион Шулер и една од првите книги од кои што јас почнав да учам за овој тип на анализа и силно ја препорачувам за било кој што е заинтересиран за препознавање на емоции преку говор. И општо работата на професор Бион Шулер е она што е state of the art во ова поле.
Емоции калујето, повторно, значи за да можеме да ги препознаваме емоциите, потребно е да знаеме психологијата позади препознавањето на позади емоциите калујето. Значи по дефиниција тоа се комплексна појава која што манифестира со психолошки и физиолошки промени кои влијаат врз размислувањето и однесувањето на луѓето. И токму тие промени се тоа што нас ни овозможува и како луѓе и како научници, како луѓе прво да препознаваме емоции кај луѓето, а како научници точно ги искористуваме овие физиолошки промени за препознавање на емоции. Постојат главно два пристапи за препознавање на емоции. Еден е дискретен пристап, каде што едноставно емоциите се зема дека постојат студии кои што тврдат дека постојат 6 универзално препознатливи дискретни емоции, а тоа се тие 6 тука набројани. А исто така постојат и димензионални, така наречен димензионален пристап, односно емоциите се представени во еден континуиран простор, каде што ниту нема само една дискретна емоција, него емоциите се менуваат со текот на времето многу брзо. Во овој пример ќе представам како дискретните пристапи работат. Постојат значи така наречени перцептуални обележи или фичери кои што индикатор за емоции, на пример висина на тон. Висината на тонот компјутерски може да се пресмета како основна фреквенција на сигналот, гласноста, значи некој би рекол колку луѓето се погласни, толку се изрекни или по-лути, значи моќта на емоцијата е поголема. И гласноста преку анализа на говор може да се пресмета како интензитет или моќноста на сигналот. Потоа се краткотрајни промени во гласот може да се пресметуваат преку така наречени вокални пертурбации, исто така брзината на зборувањето дава информации и така натаму. Ова табела која што гледате тука кажува за кој од овие акустични параметри, значи интензитет, F0 е основна фреквенција, дали имаме повишување или намалување на соодветниот параметар. Конкретно за стрес би било најноставно, имаме дека кога луѓето се по стрес, интензитетот и основната фреквенција се зголемува. Пример, кога имаме за boredom, значи за досадност, за досада, може да се види дека варијабилноста на основната фреквенција се намалува. Тоа значи дека говорот е по-монотон. Значи, овие информации од психолошки студии всушност се користат и во компјутер сајенс, во информатичките науки за да се направат системи за препознавање на емоции. Пайплајнот е доста сличен на оно што претходно го представував, значи имаме означени податоци, постојат означени податоци, во овој случај пример Berlin Emotional Speech Database, во која што има 535 аудио файла. Се правиме feature extraction, feature standardization, тоа е некој тип на нормализација, тоа што претходно го зборував, feature selection, имаме machine learning модели и на крај имаме output. Ова се некои информации за податочната база што ја користевме. Нешто што треба се напомени дека овој тип на податочна, дека во глобала постојат два типа на податочни бази. Едни се со симулирани емоции, односно тоа најчесто се актери кои што треба да изразат одредени емоции. И тука имаме контрола на имаме поголема контрола врз шумот на податоците и контрола врз емоциите. Од друга страна, другиот тип на податочни бази се податоци кои што се екстрактирани од реални аудио-видео материјали. Проблемот кај реалните податочни бази е тоа што и самите е многу тешко да се добие ground truth. Многу е тешко да постојат ситуации каде што и луѓе
луѓето кои што ги означуваат податоците за учење, самите не можат да се договорат кој дали е тоа, кој тип на емоција е изразена во одреден случај. Или доколку ја погледате табелата, пример, тоа што сега го заокружи со црвено, може да се види дека за секоја од емоциите има луѓето, секоја од емоциите луѓето ја познаваат со одредена точност, како human recognition rate. Значи може да се види дека disgust е препознаен само 80 во disgust и sadness се препознаени само во 80% од примерите. Што значи и самите луѓе и нас ни е понекогаш тешко да ги препознаеме емоциите, а што останува за компјутерите. Тука само би представил чисто еден пример да видите како што всушност представува тие фичери што ги екстрактираме или обележа. Например, тука на оваа слика најгоре го имаме суровиот сигнал, суровиот аудио сигнал, а подолниот граф всушност представува спектрограмот. Спектрограмот, како што знаете, ни кажува како се менува интензитетот на фреквенциите, на епсилон ги има на епсилон оската се фреквенциите, како се менуваат фреквенциите во текот на времето. И, например, со плава боја е основната фреквенција, тоа е, значи, основна фреквенција е фреквенцијата која што најмногу застапена во тој аудио сигнал, а со црвен, со жолто, ни е представен интензитетот. И ова е пример за една неутрална реченица. И доколку оваа неутрална реченица ја споредеме со реченица каде што имаме еден аудиоговор, каде што имаме изразување на гнев, може да се види дека како прво основната фреквенција е многу повисока и дека има многу поголеми пертурбации во основната фреквенција. Од друга страна, доколку повторно лево имаме неутралност, десно имаме досаден човек што изражува емоција од досадност, повторно може да се види дека основната фреквенција на досадната снимка е многу досадниот аудиоговор е многу пониска и многу по-константна. Значи, во овој пример може да се види како со некои едноставни правила можеме да кажеме кој говор е како, меѓутоа во реалниот живот не е никогаш така. Овој слайд дава една сумаризација за тоа какви фичери се користа за овој тип на препознавање на емоции. Не би се задржувал премногу затоа што и веќе сме кратки со време, само би ги напоменал некои библиотеки кои што може да се користат за екстракција на фичери, тоа се OpenSmile, PyAudio за Python, JAudio за Java, OpenSmile е EU во C. Или напишано е во C, а мислам дека постои C++ верзија. Значи, откако сме ги екстрактирале фичерите, повторно имаме Leave One Subject Out евалуација. Еве, например, тука имаме за Leave One Subject Out евалуација, точноста на SVM. За секој субјект, значи имаме точност за различен број на фичери. Значи имаме топ 300 рангирани фичери плаво, со плаво топ 500 рангирани фичери со портокалово, топ 750 фичери со сиво, жолтите се топ 1000 фичери и 1582 се сите фичери кои би се користеле. За секој од нив имаме која е точноста за секој субјект во податоците, значи како што кажав, имаме 10 субјекти. Последната колона најдесно е средната точност и може да се види наједноставно да се прочитаат овие резултати доколку гледаме последната колона average, AVG, може да се види дека највисоката точност е 82%. Значи со 82% со користење на
Top 1000 рангирани фичери според Trailf.f, значи тоа е еден тип на мерка која што оценува колку секој фичер е колку секој фичер е добар за проценување за користење во машин learning или колку секој фичер е информативен за одредениот проблем што ги имаме или во овој случај за препознавање на емоции. Значи тука можеме да речеме дека имаме систем што знае со 82% во просек да препознава емоции. 82% точност. Потоа анализа може да се направи за секоја емоција, како се движи таа точност, може да се види дека sadness е најлесно за препознавање, fear е најтешко за препознавање. Исто така повторно можеме да гледаме во confusion matrix, значи редовите представуваат која е actual class, значи вистинската класа, додека колоните представуваат која е што е тоа што нашиот модел го предвидува. И може да се види пример дека лутина, anger и среќа, happiness, тоа што е со црвено, се многу често помешани од страна на моделот, а тоа е затоа што интензитетот на двете емоции е силен. Воред, и пред да поминам на последното, ова ќе биде најкратко, само во неколку минути, за препознавање на емоции преку говор и видео, само да видиме последното прашање. Дали е потребно познавање јазикот на кој што говори испитаникот или само се зема предвид начинот на кој говори? Прашање од Сергеј. Сергеј, може двете да се користат. Значи, во примерот кој што јас го покажав се користи само вокалните карактеристики на говорот, значи се зема во предвид само начинот на кој што се говори, меѓутоа исто така постојат и пристапи кои што користат точно вокалните карактеристики, но исто така и семантичките карактеристики на говорот, односно што е кажано. И слично на претходното прашање што ви одговорив, колку повеќе информации, толку подобар систем за препознавање. Но исто така, колку покомплексен систем, толку потешко негова реална употреба. Така да има, секогаш има трейд-оф. На крај само ќе ви покажам, значи, еден пример за како емоции може да се препознаваат со end-to-end deep learning. И тоа е многу слично на тоа што претходно ви представив како end-to-end може да се користи за сигнали. Значи, на горното квадраче speech network всушност представува суров сигнал кој што се служи како влез во конволуцијски невронски мрежи. Нивниот аутпут се служи како влез во LSTM. Тоа е значи speech network, а од друга страна долу има нешто што го нарекуваат visual network. Тука повторно значи се користи визуелната информација, значи видео, како им на влез се користи, тоа видео повторно имаме конволуцијска невронска мрежа или во овој случај е посебен тип на residual neural network, значи има тоа е посебен тип на невронска мрежа, да не навлегувам во детали, и значи output од speech network и visual network се служи како влез во LSTM и LSTM-от на крајот препознава, значи дава предикција за тоа која емоција е искористена. Интересното за оваа студија, зошто ја издвоив, е затоа што направено е на овој граф, тоа што го гледате е направена е споредба со тоа што автоматска end-to-end deep neural network, тоа што го научила, или во овој случај се нарекува cell activation или neuron activation, или како што сакате, наречете го. Од друга страна има prosodic features, или тоа се експертски фичери, што некои од фичерите што претходно ги споменував во претходната студија, и може да се види дека всушност самата невронска мрежа автоматски научила некои од експертските фичери што се знаат дека се корисни. Или во овој случај, например, во описот долу на сликата може да предвидите, да прочитате дека
првиот граф се однесува на range of root mean squared energy, значи енергијата на сигналот, потоа вториот граф е loudness и третиот е mean of fundamental frequency, значи основната фреквенција на говорот. Значи и тоа е ова е нешто што мене им беше доста фасцинантно, дека всушност и е доста слично на тоа што нашите претходни студии го и ние го покажавме, дека всушност и конволуцијските невронски мрежи и на физиолошки сигнали можат да барат фичери кои што се слични на експертските фичери кои што ги знаеме од физиологија. Во ред, значи, полека се движиме кон крајот на ова предавање. Доколку имате прашања, ве замолувам, напишете. Јас во меѓувреме ќе го заокружам ова предавање. Значи, за заклучок би рекол дека препознавање на емоции, на афективни состојби, тука вклучувам стрес, когнитив лоуд, невнимателно возење, значи афективни психолошки состојби е можно со моменталната технологија и моменталните методи што ги имаме, меѓутоа во ограничени средини. Затоа денешните смартфони значи можат да бројат колку чекори сме направиле, меѓутоа не можат да препознаваат емоции, затоа што тоа е едноставно за сега не е едноставен проблем и затоа се работи на тоа. Меѓутоа, доколку имаме затворена средина, како, пример, возење или, мислам, во автомобил или во одредени лабораториски услови, тогаш може да се направи такви системи за такви средини. Овие системи имаат огромен потенцијал и сметам дека за брзо ќе бидат доста експлоатирани. Полека се појавуваат доста компании кои што продаваат точно такви сервиси за афективна анализа на видео и на аудио материјали. И од страна на од научна страна би рекол дека повеќе фокусот се движи од класично машинско учење кај што имаме екстракција на фичери и експертно знаење кон deep learning модели. Некои технички проблеми што треба да се зема во предвид е се уште се работи значи на подобрување на точноста, потребни се подобри сензори, напредни методи и така натаму. Потребни се означени податоци, пример означени податоци за емоции, за препознавање на емоции од говор на македонски јазик. Мислам дека постои само една податочна база и тоа е многу мала. Значи доколку сакаме добар, точен метод за препознавање на емоцију на македонски јазик, потребни се лабелирани податоци. Исто така, еден метод, например, доколку имаме модел кој што знае да препознава емоцији од говор на македонски јазик, многу тешко тој метод би препознал емоцији на кинески јазик. Тоа е пред се заради различноста на националната различност, културата и јазиците, едноставно различни националности изразуваат на различен начин емоции. И исто така отворен проблем е спојување на информација од повеќе извори, например, како да се споја информација од физиолошки сензори и информација од говор, затоа што информацијата од физиолошките сензори може да има одреден lag, значи може доколку стресорот, пример, доколку сакаме да препознаваме стресна состојба, емоционално стресна состојба, може стресорот да биде многу побрзо да биде изразен преку говорот, оно што зборува човекот, отколку преку тоа што би бил изразен преку физиолошките сигнали, бидејќи потребно е да помине време човекот да почне да, пример, да се поти и да се повиши хартрет и така натаму. Значи тие се некои отворени прашања. И на крајот би спомнал само неколку генерални општи проблеми во машинско учење и во вештачка интелигенција. Значи, потребна е подобрување на генерализација или пренос на знаење или transfer learning. Тоа значи дека доколку имате модел кој што е натрениран на македонски јазик, тогаш да биде многу едноставно тој модел да се искористи за
slični jazici, primjer za srpski i slovenečki momentalno, ja sam vo Sloveniji, znači da ne bi dat mnogo potrebno mnogo malce podatoci za ta adaptacija, momentalno toj proces je mnogo težok. Isto tako privatnost je mnogo golemo prašenje, koji ne snima, kako ne snima, što snima, od kogo se tije podatoci, kada odat tije podatoci, da li imamo dobra anonimnost, da li se sigurni tije podatoci. Znači, to je golemo prašenje koje što momentalno se rešava. Što jednaš bi napomenal deka vistinsko razbiranje, čustvujenje od strana na kompjuterite sme daleko od toga. Tuka razbiranje smetam na не само на разбирање на емоционално разбирање на емоциите, туку и, например, и за обработ за natural language processing, например, за обработка на говор или било што, значи, било кој machine learning модел што е направен, неговата улога за сега е само едноставно следење на некои правила кои што се научени врз база на одредени лабелирани податоци, меѓутоа многу далеко сме од концептуализација и вистинско разбирање на работите што од речиме од пристапот што ги имаме ние како луѓе на пример. И се разбира последно бија спомнал бија спомнал етиката, значи добронамерни цели, значи сите овие не само методи за препознавање на емоции, значи било кој напредок на вештачката интелигенција, на машинското учење, треба да се земе во предвид дека секогаш треба да се користи за добронамерни цели и се разбира за развивање на човештвото, меѓутоа секогаш постои ризик нели да тој напредок да биде злонамерен, злонамерно искористен, па затоа значи треба голема предпазливост. Поред. Значи, со тоа јас го заклучувам мојот вебинар, само да видам уште едно прашање. Мислам дека имаме од Сергеј. Сергеј, ви благодарам за вашата активност, пред да одговорам, значи, прашањето. Дали може да се предпостави дека сите овие податоци може да најдат примена во создавање на вештачка личност? Мислам на Artificial Human. Тоа е... би ми цова, веројатно би можеле и да снимаме еден цел вебинар за тоа Artificial Human. Меѓутоа, да, доколку земеме дека за Artificial Human е како основна потреба е Artificial Human Intelligence, можам, значи, тоа точно се надоврзува на тоа што претходно го спомнував, дека сме многу далеко од правата интелигенција што ние како луѓе ја имаме од концептуализација. Точно е дека овие податоци може да придонесат, значи сите податоци, за сега лабелирани податоци, но исто така се... во последниот период се прават доста методи за така наречено unsupervised learning, каде што, значи, не се потребни лабели, него автоматски се бара некои структури во тие податоци. Така да, да, Серге, можам да ви одговорам дека моментално има многу голем број на научни истражувачки институции кои што точно работат на создавање на artificial intelligence. Кога еднаш би имале artificial human, artificial intelligence, потоа многу лесно би било само да се додаде едно роботско тело и да имаме artificial human. Меѓутоа се разбира и во роботиката имаат доста големи проблеми за решавање на некој едноставен тип на задачи што за нас луѓето изгледаат едноставно, како што се одење, координација, трчање и такви работи, меѓутоа тие проблеми се уште тешки за роботиката, така да
Имаме. Имаме уште доста за создавање на Artificial Human, меѓутоа да, потребни се податоци за да го постигнеме тоа. На крај, значи, ви благодарам на сите што зедовте дел од што ми посветивте дел од вашето време. Се надевам дека предавањето ви беше информативно, корисно. Доколку имате некакви прашања, било какви, слободно пишете ми горе десно, гледате мојот имејл. И сега ве гледам уште едно прашање на крајот со име кое што нема да го повторам пред да се исклучиме. Значи, дали имате омилени или интересни нови модели кои ви го привлекле вниманието? Да, значи, моментално дефинитивно state of the art пристапите се end-to-end deep learning, значи користење директно колку што е можно човечките ресурси да се намалат, да се тргнат настрана од процесот на machine learning и да се искористат модели, мислам, пристапи кои што автоматски можат да учат од податоците. Таката дефинитивно end-to-end deep learning. Е сега нови, доколку сакате кој специфичен тип на модели кои што се користи, тоа секогаш зависи од примената на моделите, пример за NLP, Natural Language Processing, во последниот state-of-the-art модел е BERT, кој што е измислен и применет моментално од Google. За пример за анализа на слики, и тоа исто така се користи за препознавање на емоции од видео и такви работи, се користат многу големи и длабоки deep learning модели како што се AlexNet, Inception и сигурно сега има некои нови, ResNet и такви работи. И што се однесува за обработка на физиолошки сигнали, моментално можам да кажам дека сме во потрага на кој тип на архитектури модели се корисни за анализа на физиолошки сигнали. Моментално различни типови на ResNet изгледаат најдобро се однесуваат, меѓутоа перформансите кои што ги добиваме за анализа на физиолошки сигнали се многу подалеку, не се толку добри како перформансите што ги добиваат за анализа на слики, така да би рекол дека се уште е отворен проблем end-to-end learning за физиолошки сигнали. Во ред, се надевам дека со тоа ги одговорив сите прашања. Ви благодарам уште еднаш за вниманието, ви посакувам убава вечер, па пријатно.